почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Зборот е збор. Рековме дека избори на 5 јуни нема да има и тоа се докажа. Рековме дека има уставен и законски основ за свикување на парламентот и тоа се докажа. Бетонот на ВМРО-ДПМНЕ се распадна. За да го покријат срамот од серија порази, за да го смират гневот на членовите кои што ги лажеа и сѐ уште ги лажат, вчера донесоа уште една еднострана одлука без било каква согласност на опозицијата. Да нема дилеми. Враќањето на старата влада на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ е одлука без согласност на опозицијата. Сите еднострани одлуки кои што ги донесоа досега, сами ги погазија. Ние немаме дилеми. Едностраната одлука да ја вратат старата влада, исто така, сами ќе ја погазат. Денеска, пратениците на опозицијата нема да присуствуваат на седницата на Собранието. Груевски, ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ предлагаат закони кои што се спротивни на интересите на граѓаните, на државните интереси и на договорот од Пржино. Повторно носат еднострани одлуки. Главна цел е да ги спасат криминалците во своите редови. Не може да има селективно поништување на аболицијата. Не смее поништувањето на аболицијата да зависи од волјата на Ѓорѓе Иванов или од барањето на аболицирани поединци. Аболицијата мора да биде целосно поништена. Законот мора да важи подеднакво за сите. Граѓаните мора да бидат уверени дека секој што го прекршил законот ќе одговара. Треба да им биде јасно на сите. Нема спас ниту за аболицираниот Груевски, ниту за неговото друштво. Македонија ќе има предвремени, регуларни, фер и демократски избори. Зборот е збор. Благодарам.